Markovský инфектологот кој повторно се појави во јавноста со коронакризата, сега е на еден вид на крстопат. Дали ќе заврши неславно со она кривична пријава која што ја има за артефактите или пак ќе стане шеф на државата? Вел Марковски во студиото на А1. Он Марковски, добре дојдовте. Добре ве најдов и веднаш да реагирам. Значи, овај измислен случај, артефакти не постојат. Значи, ниједен артефакт нема во предметот. Вклучени 11 инспектори. Всушност, еден монтиран случај кој започна 2018 година, па беше, овај, се чуваше на страна, бидејќи ништо немаше, нели, објективно. Овај, ниту пак се знаевме во некој во така наречена група. Значи, се чуваше предметот до 2021, што е надвор од сите законски норми и се активира откако влего во извршен комитет, нели, во ВМРО-ДПМН, не, веднаш после тоа беше активиран тој. Да, ќе ве прашам во врска со предметот. Моментот е дека се кандидирате сега, докаде е прво предметот, ако може да ми кажете, во однос на она, дали бегате од нешто, односно дали пробувате преку оваа кандидатура да се спасите од нешто или пак едноставно сакате да го достигнете врвот на политичката кариера? Не, напротив, не бегам, бидејќи немам никаква вина, ви реков, нема артефакт, не постои артефакт, не постои злосторничко здружување, сега сме во фаза на слушање на разговори, ги слушаа разговорите, значи воопшто никој во групата, никој со никого не се познава. Комплетно еден монтиран случај, воопшто ниту имам потреба да бегам, ниту сакам да бегам. Значи, овај, сигурен сум дека сепак судските органи кои мораме да кажеме дека имаат само 2% ослободителни пресуди, тоа е еден голем проблем во државава. Значи, кривичните дела завршуваат така како што замислил инспекторот или обвинителот. И за жал, еве извештаите покажуваат дека тоа е голем проблем во државата, нели судството и судските одлуки. Меѓутоа сепак верувам, бидејќи во целиот овој процес верувам во една коректност и во овај владење на законите и на правото, и напротив мислам дека вклучувањето во политика ми смета во предметот. Не да бегам, туку ако не бев во политика, ако не бев во извршен комитет, тој предмет веќе ќе беше завршен и застарен. А до каде е сега предметот? Па, одиме на рочишто. Уште сте во ВМРО-ДПМН? Да. А, ви пречи нешто во партијата или пак одбравте да се кандидирате самостојно од други причини? Значи, вака, овај, се кандидирам од чисто патриотски, знали, овај причини. Секој, мислам дека секој треба да си ја сака татковините и да направи максимум што може да направи. Гледаме дека во последно време всушност и со преспанскиот и со еве тој бугарски договор на некој начин се врши делегитимација на македонскиот народ и навистина сме во еден момент кога е во прашање доведен обстанокот на македонскиот народ, не на македонската држава. Така да мислам, сметам дека главна причина зошто одам независен се роковите кои ги даде партијата, нели, да некаде февруари, средина на февруари ги сфрли својот кандидат, иако објективните рейтинзи кои се мереа беа во април и во мај месец. Сметам дека председателскиот кандидат треба да биде запознает, треба граѓаните да знаат која е платформата, за што се залага. Вака е, кога партиите многу касно ги сврлаат своите кандидати, испаѓа дека народот нема потреба, нели, да го запознава, нема потреба да знае кој ќе биде, доволно е да им верува на партиите дека они го направиле најдобриот избор. И мислам дека тоа, таквиот однос во последниве 20-тина години, постојано имаме проблем, бидејќи се случува да партијата која ќе изгуби председателски избори не го признава председателот или обратно, и имаме всушност една состојба во која постепено, меѓутоа на крај дојдовме до една целосна маргинализација на председателот на државата, што се рефлектира во сите овај сегменти на општеството. Меѓу другото, еве едно од главните замерки, нели, на последниот извештај на комисијата за проширување е баш и тоа, не, големата поделеност меѓу партиите, и да, лично сметам се случува во собранието. Да, меѓутоа лично сметам доколку имаме председател кој не би бил маргинализиран, кој би бил авторитет, сигурно таква, овај, кога би имале стратегија државна која би ја водел, нели, председателот на државата, сигурно нема да има толкава поларизација меѓу партиите, односно кога ќе има заедничка некоја цел, многу помалку ќе има поделеност.
Добро, сега би сакал да погледнеме една ваша изјава, доколку ја има режијата, би сакал да ја пуштат. Па да ја прокоментираме малку. За опасна вирусна инфекција не се рапи. Дури да се рапи. Дури да се рапи. Ева, околу милион на време. Ие цело време имаме од собраќајки загинато исто на светот. Цело време се движат паралелно, па ние не забранихме возење на коли. Уште ли го имате овој став во врска со коронавирусот? Па да, не само што го имам, него се потврди тоа што јас го зборував пред 3 години, се во 99,9% се покажа дека е точно, бидејќи јас се водев од научни принципи. Не само што се покажува, меѓутоа еве са земите ги бројките, ние имаме во моментот околу 10 000 случаи. Не, во Македонија не се 10 000 се регистрирани, меѓутоа е застрашувачки што се над 17 000 прекумерни умрени, меѓутоа во светот има 6 милиони умрени. Значи, па скоро 7. А добро, еве и 7 да се во 3 години, нели? Значи, 2 години, 2 милиони годишно умрени имаме од многу болести. Имаме од цревни инфекции, имаме од ХИВ, имаме од пневмонии. Сега имаме еден парадокс, кога правиме веќе дипломски работи и така натаму, кога правиме анализа, бројот на пневмонии пред пандемијата е многу поголем него за време на пандемијата, што значи пневмониите кои секако сме ги имале се прикажувани како COVID-19. Значи, овај... Целата состојба и тврдам и тоа што го реков, значи корона инфекциите сами по себе се лесни и ние всушност овие смртни случаи ке ги имавме во светот од прилика се од горно респираторни инфекции од пневмонии ги има, само се препокрија, се ставија дека се во COVID-19 и сите умрени што беа од за време на пандемијата скоро да не умре никој од примарна вирусна пневмонија од коронавирусот, туку умре од бактериски секундарни инфекции. Значи секундарни бактериски пневмонии беа причина за смртта и ова е многу процедури. Не, коронавирусот е сите вирусни инфекции можат да дадат секундарни бактериски пневмонии. Меѓутоа во едни услови во кои постојано се носи маска, нели кога нема потреба, кога имаше процедури, кога имаше злоупотреба на антибиотици, сето тоа придонесе да бројот на овие пневмонии биде многу поголем. Значи, таа паника што ја направивме, тие процедури кои ги направивме, давање на кортикостероиди, давање на антибиотици на вирусна инфекција, доведе да имаме потоа резистентни причинители пневмоните да потешко се лекуваат. Од друга страна, некритично давање на кислород, ставање пациенти на респиратори и така натаму. И сето тоа доведе до смртност кај нас. Западните држави, кои на почетокот имаа страшна смртност, ги увидува грешките и потоа они кои ке земете, они имаат испод 1% на глобално ниво смртност, а испод 1% од короната. Значи, се направи, се затвори светот како да е карантинска болест. Карантинските болести, како што се вариола, хеморагични трески, се со смртност од 50 до 70% од разболените. И затоа беа моите ставови дека не треба да правиме паника, дека е и многу, многу подобро ке поминевме, ако одевме без паники, ако ја почитувавме науката и научните ставови. Ние, за жал, ја заборавивме во тој период науката. Да, но тоа беа ставови на Светска здравствена организација кои што ги почитувавме во Македонија. Добро. Значи, Светска здравствена организација не вклучи ни еден експерт. Тие ставови беа погрешни. Се виде дека се и тогаш се гледаше дека се погрешни. И сега се гледа дека се погрешни. И најстрашно што е слично како за свинскиот грип, нема одговорност кај Светска здравствена организација. Нема одговорност зошто ги тера луѓето да носат маски. Нема одговорност аспект на вакцинирање со вакцини кои не ги поминаа сите фази на проверка на исправност. Напротив, нели, многу институции, дури и судови, Врховен суд во Америка пресуди дека се работи за овај генетски материјал, дека не се работи за вакцина. Значи, понатаму давање на кислород, значи Светска здравствена има многу, многу сегменти у кои треба некој да повика на одговорност. И вие како председател, например, би ги почитувале или не би ги почитувале вакви одлуки доколку ги донесе владата? Вака сега, не. Кои одлуки? За короната? Вакви одлуки во иднина доколку им да се донесе. Значи, сега да се разбереме. Ние прв пат имавме донесено вонредна состојба. Вонредна состојба председателот требаше да преземе. Значи, јас тврдев и тогаш,
Никогаш не сакав да јас да донесам одлука. Јас тврдев дека треба да направиме наше тело од наши експерти и не можеме слепо да слушаме било која стратегија. Има специфики. Значи, ние ќе си направевме своје собствено тело од наши експерти, како што направија Шведска, како што направија Норвешка. Да, но предложите ги носеше Комисија за заразни болести. А вака сега, значи, вака да се разбереме, Комисија за заразни заболувања, стопати сме кажале, таа е советодавна на министерот. Таа не носеше ни една одлука. Тие носеа советодавни кои на министерот може да ги прифати или да не ги прифати. Министерот беше хирург и генерално се прифаќаа одлуките на СЗО. Тоа баш и тоа е проблемот, што ние немавме собствена стратегија. Ние моравме да имаме собствена стратегија. Значи, ако имавме собствена стратегија, многу држави поминаа многу подобро од нас. И друга работа, имаме некоја специфика очигледно. Моравме регионално да соработуваме. Ние со прекумерни бројни смртни случаи сме 17.000, над можда и повеќе се околу 18.000, не се званично околу 10.000. И со црно се обоени Македонија, Бугарија, Србија, која помина одлично со короната, меѓу преку бројните смртни случаи и Русија. Со црно сме. Значи, има некаква специфика. Дај да видиме зошто ние имавме најголема смртност за време на короната. Значи, прекуберни случаи, надвор од случаите со корона, ние умиравме од нешто друго. Добро, да се вратиме кон кандидатурата за председател, она и зашто бевте примарно поканета, баравте поддршка од ВМРО ДПМН, уште ли мислите дека ќе добиете? Еве, веќе се споменуваат некои имиња како Гордана Силјановска-Давкова, доктор Сашко Кедев, Ганка Самуилова-Цветановска и други имиња кои што им се мерат рейтинзите. Мислите ли дека ќе добиете вие поддршката или некој од нив? Вака сега, јас секако ќе одам независен. Дали партијата ќе се реши, веројатно ќе си мерат рейтинзи визави мене, пардон, на било кој од тие кандидати и се уште овај можеби ќе одлучат да ме подржат, мене. Имаше такви случаи, господинот Киро Глигоров одеше независен, меѓутоа матичната партија Социјалдемократскиот Сојуз во два циклуса стоеше зад него. Ние имаме еден парадоксална состојба кога сега врвните случаи кои се врвните на нивните овој анкети кои ги кажуваат, ниеден од нив не е член на ВМРО-ДПМН и многу често во минатото ВМРО-ДПМН истакнува на клучни позиции партии кои не се членови кои не се од партијата. Така да отворено, јас не сум побарал јавно, мислам јавно побарал, меѓутоа не сум имал средби или барања за поддршка, оставам партијата да се реши така како што они мислат дека е најдобро за нив. Колку сте сигурен дека ќе ги соберете подписите? Па сигурен сум. Да, мислам дека... Меѓутоа, тука постојат реални обструкции, можни се пречки да има. Значи, тука јас разговарав со овај председателот на Државната изборна комисија и ако е така како што во разговорот беше, значи, ако се работи двократно на тие места каде што ќе се собираат подписите, ако се работи недела, јас не можам да сватам зошто да не се работи недела кога луѓето се најслободни, нели? И се работи за 34 овај подрачни единици каде што ќе се собираат подписи и за државата не е никаков проблем да се платат, нели, тие дневници неделни за да се работи, за да имаме објективност. Сега ако има, ако нели претходните искуства дека некои канцеларии кажуваат дека баш не работеле двократно или не работеле цело време. Понатаму, исто така во законот сега јас да видам со членовите од мојот правен тим дали ќе го оспориме тоа, значи јас како што го разбирам треба секоја општина да има таква канцеларија или да се отворат пунктови. Сега има само 34 и е, например, проблем некој од некоја општина, треба некој да се покрене за да потпише да оди во друга општина. Меѓутоа, мислам дека расположението кај народот и поддршката што ја има, мислам дека ќе нема проблем да се соберат тие 10.000 подписи. Размислувавте подолго пред да се кандидирате за председател, на што ќе се заслова вашата програма? Значи, мојата програма, платформата ја објавив на Митровден, нели, на спомен плочата во родното село Папрадиште, таму каде што е Чуповски, значи, мене ми е некаков идол Чуповски, ние не знам зашто воопшто не ги славиме луѓето каде што сме чисти, каде што биле многу успешни, тоа се Чуповски, Мисирков и сите членови на Македонско научно-литературно другарство, потоа во Коминтерната, Димитар Влахов,
Шаторов Шарло, па и Ѓорѓи Димитров како македонец, како од Пиренска Македонија, се многу успешни и имаат дело за себе. Они успеале да влезат, да го наметнат прашањето на Македонија во Коминтерна и парцијално го решивме проблемот со Македонија. Значи, во таа платформа, јас дури и имаше многу убав коментар од еден порталите, дури и да не успеам во изборот, да не бидам избран, меѓутоа во предизборие ги кажавме македонските црвени линии. И самото тоа мислам дека е успех само по себе, бидејќи ваквите тези првпат се кажани, може би ќе ги кажат и други кандидати, меѓутоа ние мора да бидеме горди македонци, да се почитуваме сами себе, да знаеме дека имаме богато минато, богата историја и овај кажав дека и преспанскиот договор и бугарскиот вршат на некој начин делегитимација на македонскиот народ, основа се за културоцид, етноцид и геноцид на македонскиот народ и нашава генерација, сите заедно и постари и помлади, треба да снајдеме сили, да пробаме да го запреме тој процес кој е далеку напред поеден, бидејќи сметам дека ова што ни се случува не е од сега, дека ова е најмалку повеќе од 100 години, значи тој еден процес кој заврши со предходно со Илинденското востание или против македонскиот народ, па потоа со поделбата во Букурешт, па потоа Прва светска војна каде што половина од населението во Македонија е убиено и ние тој црн период воопшто не го учиме, нели од некакви причини бевме заедно во Југославија каде што се на некој начин се трудеа да ни го избришат од нашата историја такви крупни настани, така да после Прва светска војна, јако имавме и Чуповски и многу меморандуми присутни на конференциите, имавме и држави како Италија кои застанаа дека таа поделба нема да биде добра за Балканот. И ние гледаме дека всушност со поделбата на Македонија целиот Балкан не е мирен од во последниве 100 години имаме проблем. Кога и тоа е заложбата на нашите истакнати дејци, кога ако Македонија останеше цела, Балканот ќе беше мирен. Значи една голема, најголема држава во средината на Балканот сигурно ќе беше гаранција за стабилноста на целиот Балкан. Да, и во таа гледна точка, какви односи како председател би имале со Грција и со Бугарија? Значи Грција и Бугарија ги сметам за непријатели. Меѓутоа не се главните непријатели, тие имаат свои ментори, они имаат свои интереси сега. Мислам дека главниот интерес е... Кои се главните непријатели? Па главните непријатели, мислам, треба да ги бараме во глобалните сили кои имаат некакви прават глобални прераспределби, граници и така натаму. И ние не се уклопивме како македонци во тоа нивно прашање. Нели и после Втора светска војна, договорите нели меѓу Черчил и Сталин со граѓанската војна во Грција или договорот, Блецкиот договор што го имавме со Бугарија, во кој требеше веќе да се спојат Пиринска Македонија со Вардарска Македонија, значи беа спречени баш поради тој договор меѓу Сталин и и Черчил. Значи сега кој позади стои најчесто во историјата се дознава после 50 и 100 години. Така да кој видите дека се 100 години поминати, тогаш би требало веќе да знаеме кои се главните непријатели. Не знаеме тогаш кој не подели, тие се непријатели, тие што не поделија, нели во Букурешт и тоа го потврдија во Версеј. Сега ова што ни се случува, меѓутоа мојата заложба ќе биде ние сега да пробаме како генерација да направиме некоја стратегија за следните 10, 50 и 100 години. Тоа што сега е направено, значи ние сме имале, реков најсветла веројатно точка е Коминтерната и секако Втора светска војна каде што ние сме се избориле за држави за слобода, каде што имаме огромен број на жртви, каде што сме во групата на победници, ние гледаме дека рано уште 1942 година, еве пред две недели го посетив неколку села во Азот, значи рано во 42 има 16 стрелано во Богомила, кој ги стрелал нив, значи нели биле администратори. Една недела после тоа има 11 стрелани во Долно Јаболчиште, покрај тоа има нели отсечени раце, нозе, силувани и така натаму. Значи зборуваме за 23 октомври 1942 година, значи рано македонскиот народ влегува во победничката коалиција на Втора светска војна
на крај на војната, нели, и генералот Апостолски, и Јасно, и сите тие наши дејци собираат стотици илјади партизани. И ние не можеме сега да го негираме нашето учество и нашиот придонес во победниците. И секако затоа ги гледам јас наши стратешки партнери, членовите на Советот на Обединетите нации. Тие се победниците, нели, од Втора светска војна. Тоа се Русија, Кина, Соединетите Американски држави, и баш тоа многу ме Англија и Франција. Како ќе успеете да бидат стратешки партнери и Русија и Соединетите Американски држави исто време? Зошто да не бидат? Зошто да не бидат? Па ги гледаме нивните односи во моментот. Па не, видите. Секогаш едниот си го гледа својот интерес, другиот својот интерес. Ние не знаеме... Не знам колку би успеале да ги... Ние сме мала држава и ова што, например, ние покажуваме непријателства кон Русија, мене многу ми смети и веројатно на секој македонец. Значи, многу големи држави си седат неутрални, а ние, нели, еве, забрануваме Лавров да слета, не знам, протеруваме руски дипломати, не знам, даваме изјави така лесно, нели, ќе одиме во Украина, ќе се бориме. Нема потреба, бидејќи во моментот картите на светот се прекројуваат. На крај, повторно Америка и Русија ќе седнат и ќе се договорат. Немојте да мислите дека ние сега тоа ние што сме биле и така натаму, нели, на некаква страна со вербални изјави. Ние немаме друга сила освен вербални или некои вакви мали акти да правиме, да покажуваме непријателство. Така да, зошто Русија да не ни биде... Зошто сме членка на НАТО. Па добро. Значи, гледайте, НАТО не е затворена организација. Членките на НАТО, па Америка, јас колко што знам, Соединетите Американски држави, се покрај членството во НАТО уште во 4 воени сојузи. Зошто ние немаме ограничување со членството во НАТО дека не треба да правиме пријателства со соседни држави и со други држави? Така да, видите, основниот коренот по мене на словенството е во Македонија. И сега стеблото иде преку Украина и гранките се, нели, сите останати словенски држави. И ако коренот, тоа е Македонија, ако се уништи, тогаш брзо ќе се распаднат и останатите словенски држави. Па всушност и Свети Кирил, нели, со мисијата во Словачка го спречи обидот за асимилирање на словенското население кон Западна Европа. Тоа е, значи, неколку вековен процес, тој не е процес кој трае една година. Така да очекувам дека светот ќе... Се надевам дека ќе стане похуман, дека ќе се други критериуми, бидејќи сега сме во една фаза каде што мултинационалните компании всушност владеат со светот, политичарите и државите на некој начин се некакви извршители кои слепо ги слушаат. Така да не гледам зошто ние економски да не соработуваме со било која држава во светот, и тоа не ни е забрането ниту ако влеземе во Европска унија, ниту пак како членка од НАТО. Како пријатели на Македонија ги споменавте во Европа, Србија и Турција. Да. Кои се други пријатели на Македонија на овој континент? Па ги кажавме, Русија, нели, Англија и Франција се од континентов, и Србија и Грција. Не гледам други пријатели, нема потреба од други пријатели, освен словенските држави, ако, нели, ние знаеме да се обратиме и побараме помош, и мислам дека реагира и Чешка република и Словачка реагира на овие обиди на Бугарија за фалсификување на, нели, на историјата и на потеклото на македонскиот јазик. Турција ја сметам за партнер, стратешки партнер кој може да ни помогне од две причини. Прво, беа многу присутни тука, нели, 5 века, меѓутоа да не забораиме дека повеќе од 2 милиони од денешна Македонија живеат во Турција и тие се успешни политичари, пратеници, ректори, банкари, доктори, професори, и имаме чисти овај средини кои се, да речеме, Измир, во еден период 14, нели, имаше градоначалници локални во Измир, сите беа со некакво потекло од Македонија. И ден денеска гледаме дека тие се гордеат со потеклото од Македонија и спремни се да помогнат. А регионално, значи, јако со Србија сме имале многу проблеми во историјата, меѓутоа, од, да речеме, од 1941 година, наваму, единствен, да речеме, стабилен пријател кој на кој можеме да рачунаме е Србија. Веројатно имаме некакви ситни проблеми кои треба да ги решиме, меѓутоа, генерално, имаме подршка од нив, имавме подршка и за време на короната, нели, не помага
и политички, и ова, и немаме проблем со името, со јазикот и така натаму, и регионално тие ги гледам како пријатели. Какво мислење имате за Стево Пендаровски како председател на Македонија? Па, по инерција, значи, председателот Пендаровски од за мене несватливи причини дозволи самиот да биде маргинализиран, да седне во некоја длабока сенка, да биде покриен под сенката на владата, нели, целиот период, да биде на некој начин да ги поддржува сите политики на владата, заборавајќи дека он е председател на сите граѓани. И тука мислам дека има голема замерка, мораше барем да се обиде, да се наметне, односно во некои сегменти да даде спротивни ставови, односно председателот на државата мора да ги штити интересите на граѓаните, а не интересите на политичките лидери или на владеачката гарнитура. Како мислење имате за Гордана Силјановска-Давкова, бидејќи според анкетите во ВМРО-ДПМНЕ, мана е најверојатно таа ќе биде повторно председателскиот кандидат. Дали мислите дека би била добар шеф на државата? А, професорката си е етаблирана особено во незината област на уставно право. Она е почитувана професорка. Јас би ги почекал решењето на партијата, после би давал изјави, бидејќи мислам дека многу се уште многу нејасно, се вртат 3-4 имиња, дел од нив, јас такви информации добив како вас, дел од нив имам други личности дека се вртат, така да би почекал тука околу. Навистина, дали ВМРО ќе оди со независен кандидат или ќе оди со некој партиски кандидат. Добро, пред крат би сакал да погледнеме уште едно видео кое што го најдов на вашиот YouTube канал. Ајде. Сакавте музичка кариера? Пеете само на плейбек или пеете и во живо? Не пеам во живо. Воопшто не пееме на плейбек, ги снимам песните, сакам да пеам. Значи сум пеел и во хор, и во гимназија и така натаму, и во основно и сум имал и соло настапи. Во одреден момент ете така ми дојде дека сакам гласот да ми биде запишан, па имав неколку задачи да испеам песната со Димитри Кучков, нели, каде што првпат ја снимен македонски јазик, па Димитри Димојце Кејаице за убиството на таа. Значи тие ми беа на некој начин како задачи. Си ја сакав, нели, налеј таа ми е прва снимена песна, а ова гледате одма емоциите, пошто керката ми се вика Кате и ја испеав заради неја, останува уште некоја песна за Павле да испееме. Генерално, значи, ми беа ко задачи, меѓутоа желбата беше да го не да правам нормално, нели, таман работа, музичка кариера на 60 години. Туку едноставно дојде, нели, да тоа што јас пеам, сме пееле многу, особено кога сме биле млади, сме пееле по цела ноќ, сме правеле, нели, забави во наше време, тоа беше така модерно да седнеме со гитара и да пееме, и едноставно сакав да ги запишам овие песни. А ова ми е особено драга, бидејќи, нели, и песната ми е убава, и името на ќерката ми е, и така со љубов ја испеав. Благодарам многу на разговорот. Ви благодарам на поканата. Тоа беше разговорот со Вело Марковски. Секако Ајден Оно станува отворен за разговори со сите кандидати за председатели, кои што се во моментов и кои ќе се јавуваат и понатаму. Ви благодарам на вниманието.